Почитувани, грижата за младите и креирањето на квалитетни младински политики е еден од постулатите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Покрај изработката на нов локален младински акционен план, во програмата со која ја бараме довербата на граѓаните на општина Прилеп, високо на листата на приоритети се наоѓа и изградбата на младинскиот културен центар. Станува збор за изградба на нов мултифункционален објект на местото на старата виша школа, односно на сегашниот Работнички универзитет Пере Тошев. Младинскиот културен центар ќе претставува катче за преквалификација, надградба, усовршување и стекнување на нови вештини на млади и креативни луѓе, како и простор каде што ќе може да дејствува и невладиниот сектор. Покрај функционирањето на постоечките и нови дејности, во Младинскиот културен центар ќе постојат и други еквивалентни содржини за потребите на сите чинители. Дворниот дел ќе содржи игралишта за мали спортови, сцена за проекција на филмови и други културни настани, мала трибина, музички парк, урбана опрема, а просторот ќе биде и хортикултурно уреден со зелени површини и садници. Почитувани, младите луѓе се основа врз која го градиме концептот „Најдоброто за Прилеп“. Гласот за Горан Сугарески и бројот 12 е влог за изградба на подобра иднина за сите генерации.